Збратимување на Тетово со град од Романија, соработка на економско, културно и образовно ниво. Ова беа дел од прашањата за кои денеска разговараа градоначалникот на Тетово Сади Беџети и амбасадорот на Романија во Република Македонија Јустинијан Фокша. Целта на посетата на амбасадорот е да нуди силна поддршка на државата Република Македонија за Европската Унија и исто така и добивањето на статусот во НАТО алијансата, бидејќи, како што знаете, Романија од неговото искуство имаше повеќе проблеми. И да продолжиме ние што полесно и побрзо да ги надминеме тие проблеми кои ги имаме во Република Македонија. И второ, тоа што е битно, посетата на хоризонтално ниво во градот Тетово, каде што планираме да вршиме збратимување на градот Тетово со некој град од Романија, а како резултат на тоа ќе наидува, значи, ќе следува соработката помеѓу двата града, кои што ќе бидат поддржани од страна на амбасадата на Република Романија во Македонија. Tetovo are un potențial deosebit. Тетово има одличен потенцијал. Este un centru universitar. Тоа е еден битен универзитетски центар. Și din punct de vedere economic, И од гледна точка на економијата, од економска гледна точка, reprezintă o zonă importantă. Претставува една доста битна зона. Vom identifica împreună, Заедно ќе идентификуваме într-o perioadă scurtă de timp, во еден краток период cea mai bună manieră de colaborare. Кој е најдобриот начин на соработка. Și cred că prima formulă omologată, И мислам дека првата формула на која што, нели, ќе се договориме, тоа би било организирање на еден форум на бизнисмените, care să poată pune pe orizontală, каде што ќе може на хоризонтален план deopotrivă ofertele, да се понудат понудите, cât și potențialul, но исто така и потенцијалот на оваа зона. Contăm foarte mult pe sprijinul domnului primar. Се надеваме на поддршката на господинот градоначалник. Му го нудиме нашето пријателство. Și la un moment dat, cred că ne vom retrage pentru a lăsa oamenii de afaceri și pe cei de cultură. И во еден момент ќе се повлечеме, ќе ги оставиме луѓето, бизнисмените и оние луѓето од културата, să poată valorifica potențialul celor două, може да го валорификуваат тој потенцијал, односно потенцијалот на двете држави. Градоначалникот Беџети и романскиот амбасадор Фокша на средбата разменија подароци кои ја символизираат културата и историската традиција на Тетово и Романија. Prezența